Љубов и енергија, едноставно, они, самите актери прават нешто што е различно, што им е несекојдневно, имаат можност да искочат надвор од комфортна зона, они со секоја претстава излегуваат на некој начин од комфортна зона, ама ова е скроз нешто поинаку. Та секогаш, мислам, се барало карта повеќе, секогаш беше тепачка. За карти се полнеше универзално до последна влезница. Потоа веќе негде 98 или 99 почнаа тие, да речеме, и тематски вечери да се случуваат, односно прерасна у некој тип на мюзикл, комбинација помеѓу театар и песни, значи има приказна, има некои носечки улоги кои што ја движат приказната, меѓутоа главно е пеењето, играњето и точките кои што они ги развиваат. Сепак со они глумци си внесуваат многу и театарска игра во сето тоа за да го направат, мислам, креативни се многу во тоа како ќе си ја пренесат точката. БК 15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.